Нема крај на проблемите во градската општа болница 8 Септември. Централната клима не функционира на ниту едно одделение. Персоналот и пациентите се жалат дека не се издржува температурата во цела болница. Салите на хирургија се за целосно рушење и реновирање. Амбулантите на анестезија и траума, кои беа триежен центар, се целосно распаднати. Болницата е со прозори стари повеќе од 30 години. Ова е реалната слика во болницата, брифираат за Алфа голем дел од медицинскиот персонал. Додека ние гиневме од работа, се реновираше нешто. Сега е сѐ амортизирано. Досега сме добиле само една јапонска донација. Имаме страшен дефицит на медицински кадар. Ни фалат медицински техничари. Како директор ниту еднаш не излезе да не пофали за сѐ она што го издржавме последните две години. Ни ветуваа со години дека ќе ни ги качат дежурствата и ќе направат терциерно здравство, за да можеме да едуцираме. Сега во моментов Тетово и Штип се над нас. Административно имаат поголеми плати, а нивните пациенти се препраќаат тука. Директорот на ГОП 8 Септември Христијан Костов повторно немаше коментар на нашите прашања за хаосот во болницата, но очигледно го гледал прилогот на Алфа, па во болницата е пуштен во употреба уште еден лифт. Вчера објавивме дека лифтовите во оваа здравствена установа не функционираат и дека со еден лифт се превезуваат пациентите, медицинските лица и отпадот. Од Министерството за здравство уверуваат дека проблемот со лифтовите ќе биде надминат најдоцна до август. Освен овие проблеми, во една од најфреквентните болници во државата не функционира и мамографот, а пациентите кои се сликаат на рентген не можат да дојдат до слика ниту ЦД, затоа што нема. Вината за алармантната состојба во болницата, медицинските лица ја гледаат само во директорот Костов. Но од Министерството го правдаат директорот и ги демантираат информациите на лекарите кои секојдневно се соочуваат со проблемите. Велат дека сите апарати за третман на пациенти, сите амбуланти, операциони сали и оддели се во целосна функција.